Со 28 години работен стаж во кој совесно и одговорно ги извршувала работните задачи, наставничката Горица Русева од Подрачното основно училиште Гоце Делчев, Струмичко Ангелци, годинава се закити со титулата најдобар просветен работник. Континуирано има добиено и повеќе регионални и државни награди како доказ за нејзиното долгогодишно работење. Заедно со уште пет наставници и професори на ниво на цела држава, Сојузот на просветни работници на Република Македонија им додели признанија за најуспешни просветни работници од сите сфери на образованието. Оваа награда за мене претставува една благодарност до сегашната работа и уште поголем мотив за поуспешна работа во иднина. Исто така, како што кажа и градоначалникот, оваа награда претставува мотив за сите вработени во училиштето да ја добијат оваа престижна награда. Основното општинско училиште Гоце Делчев од Василево денес беше домаќин на доделувањето на овие престижни награди по повод Светскиот ден на учителот, 5 октомври. Приредија свечена академија на која присуствуваа наградените наставници, но и претставници од Сојузот на просветни работници на Република Македонија. Чест и задоволство ни е да бидеме домаќини на овој убав ден, Светски ден на учителот, по повод доделувањето признание просветен работник на годината. На денешниот ден нашето училиште е домаќин и приредуваме свечена академија на доделување на овие награди. А задоволството е уште поголемо што и нашето училиште како свој претставник, како наставник, има награден наставник и јас се надевам дека тоа ќе биде мотивација за сите наставници кои учествуваат во воспитно-образовниот процес, ќе биде една мотивација за сите да дадат максимум од себе за нашите идни генерации ученици да ги воспитуваат што повеќе. Светскиот ден на учителот е прогласен од УНЕСКО во 1993 година. Македонија го одбележува од следната 1994 година. Во Интернационалата за образование членуваат 166 земји и 22 милиони просветни работници.